Stadion. Не сум престалица на користење на богатството за добивање на слободата, бидејќи сепак мораме да гледаме на моралниот дел на тој аспект, затоа што тоа испаѓа дека сек неке може да се опрши. Но доколку бевте адвокат, например, на Камчев во моментов, што ќе му советувавте? Па, адвокатите нормално работат во интерес на странката и секако би му се советувал доколку е спремен да го плати тоа. Меѓутоа, се слагам со вашата констатација. Нормално, тоа е работа на државата да си го постави прашањето од каде му толку големи износи на пари. Стадион.